Од денес е во тек огласот за вработување со кредитирање, кој ќе трае до крајот на месецот. Заинтересираните преку ваквите поволни кредити можат да добијат од 5 до 23 илјади евра. Во соработка со Македонската банка за поддршка на развојот, Агенцијата за вработување, Министерството за труд и социјална политика, од 2007-та па наомо ја реализираме мерката за кредитирање, за отворање на нови работни места во постоечки компании, мерката за кредитирање за само вработување. Се работи за навистина поволен кредит кој што можат да го земат сите оние кои што имаат бизнес идеја за да формираат собствена компанија или пак постоечките компании за да отворат нови работни места. Можат да го искористат кредитот по поволни услови со само 1% каматна стапка и грејс период од 1 до 1,5 година и рок за враќање од 5 до 7 години. Можат сите слободно кои што се заинтересирани да дојдат во просториите на Агенцијата за вработување, во центрите за вработување, за да ги добијат информациите за начинот на аплицирање и за начинот на кој што можат да ги искористат овие поволности. Аплицирањето ќе биде во два дела, со цел оние што први ќе аплицираат да не мораат да чекаат цел месец, за да им се даде можност и на други заинтересирани постоечки фирми. Со ова владина мерка во изминатите години се отворени над 4200 нови работни места.